Обвинителството го чека извештајот на Министерството за правда за злоупотреби во АКМИ системот пред да почне постапка за утврдување кривична одговорност. Оттаму денес не потврдуваа дали до нив се пристигнати деталите за делење предмети на рака и исклучување на судии од електронскиот систем. Во конкретниот случај, обвинителството го очекува извештајот од Министерството за правда за да може да постапува по службена должност. До овој момент не можеме да потврдиме дали документацијата е пристигната до обвинителството, поради што за деталите ќе известиме од понеделник. Велат од обвинителството, пораката на дел од експертите по извештајот на Министерството за правда е дека сите институции, меѓу кои и Врховниот суд како и Судскиот совет, треба да се мобилизираат и да ги истражат детално сите наводи за злоупотреби во АКМИСот. Сепак, поранешната судијка Маргарита Цаца Николовска вели дека останува отворено прашањето што понатаму со предметите кои имаат пресуди, а сега се под сомнение дека биле наместени. Што понатаму со тие предмети кои што биле местени и по кој што одлучувале овие органи каде што овој систем не функционира. Нека повелат органите на прогон, нека видат каде е тоа, каде е затаено, кој затаил и нека поднесуваат соодветни активности во таа насока. Одговорноста треба да се лоцира и кај тие кои што проверувале и кои што наоѓале таква ситуација, а не реагирале. Работната група на Министерството за правда го чешлаше работењето на кривичниот, апелациониот и Врховниот суд. Министерот за правда не наведе имиња, но според годините најголемите злоупотреби во кривичен се случувале во времето на експредседателите Панчевски, Михајлова и Рибарев. Инаку извештајот ќе го добие и специјалното обвинителство кое случајно во изден со работната група влезе во кривичен во рамки на предистражна постапка. Катица Јанева истражуваше дали Панчевски ја злоупотребил службената положба додека бил председател. Тој се правдаше дека специјалното обвинителство води хајка против него.